Па не би рекла дека е прескапа водата, дека е во ред. Па искрено ви кажам, според квалитетот, мислам дека е скапа. За нашите стандарди, претпоставувам дека е малце на високо ниво, малце е поскапа. Па, за некои граѓани е прескапа. Мислам дека цената е објективна. Водата ја користиме и за наводнување, и за трева, и за друго, за трето. Мислам дека е преевтина и така да неодговорно се однесуваме цела нација, да кажем. 1 литар вода, баш не можам да се сетам сега во моментов. Отприлика кај нас, па не сум запознаен со цената. Па тоа искрено не знам. Не се обидувам. Вода да штедам, не, не се обидувам. Вода штедам претежно кога не треба да ја користам. Јас немам што да исклучувам, затоа што мене водовод за месец дена ми става сметка по 2000 евра. Така да, 3 години веќе немам вода и немам што да исклучам. Во секоја прилика се обидувам да штедам вода. Треба секој граѓанин да се запознае со она што не чека. Недостаток на вода ќе има, така да ќе мораме да штедиме. Као што ратуваат за нафта, сега ќе ратуваат за вода. Во поглед на сушата, на водата, дали ќе има, дали ќе ја нема, е загрижувачки фактор. Мислам дека имаме доволно вода, само треба рационално да се користи таа вода. Рестрикции по неколку сати ако се воведат, тоа би било, ми се чини, доста голем проблем. Изворот Рашче треба да го чуваме и негуваме како повредно од извор на нафта. Па јас живеам во зграда и многу е тешко да се снајдеш. Искрено не знам што би можеле освен да купуваме вода. Ја не гледам друга опција. За мене ми е нормална цената. Знам колку ми се месечните сметки за вода, али тачно 1 литар не знам колку е. Не е за прескапа, не, али средно, али не е доволно чиста за пиење. Гледам да затварам чешмите. Друг начин, јас живеам во зграда, така да друго не можам што да штедам. Ние треба сами свесни да бидеме, ние вода да штедиме. Па генерално да, за такви ствари. И на туширање гасам кога треба да се, да. Кога би немало вода, Бога ми, не знам. Најстрашно е нешто, затоа што 1 сат да немаме вода, ние паника не фаќа, камоли да се каже подолго време или да нема вода. Па нема што ќе правиме, ќе заштедиме. Ќе одвоиме за утре дента. Проблем. Треба вода у секој момент.